На мое лично задоволство, денеска во посета на Република Северна Македонија и Министерството за транспорт и врски е министерот за транспорт и инфраструктура на Република Грција господинот Христос Спирцис. Република Грција е наш сериозен партнер како економски, така и во нашите интегративни атлантски и европски процеси. Овие заеднички средби и состаноци се во духот на продлабочување на соработката меѓу двете земји во полето на транспортот и услугите. Географски положбите на двете земји се од особено значење за развојот на регионот и од таа причина верувам дека проектите што ги работиме регионално ќе допринесат за економско јакнење на сите земји од регионот, како и за подобрување на комуникацијата меѓу граѓаните.